За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите бурек со бешамел сос. Главицата кромид ситно ја сечкаме. И спанаќот ситно го сечкаме. На загреано масло во тенџере на оган го ставаме кромидот да се пржи. Откако кромидот ќе омекне, го додаваме и сечканиот спанаќ. Посолуваме. Во друго тенџере на оган го ставаме путерот. На растопениот путер го ставаме брашното да се пржи. Откако брашното ќе се испржи, го налеваме млекото. Посолуваме. Го тргаме тенџерето од оган. На крупната страна од рендето во тенџерето го рендаме кашкавалот. И тенџерето со спанаќот го тргаме од оган. Ја претураме содржината во длабок сад. Тркалезната тава за печење ја попрскуваме со масло. Со четка ја намрсуваме. Корите ги сечеме на по три триаголни парчиња. Првото парче кора со четка го премачкуваме со масло за јадење. На тесната страна од триаголникот нанесуваме од филот со спанаќ. Филованото парче кора го виткаме во ролат. Потоа го свиткуваме ролатот во круг и го ставаме во тавата за печење. Преливаме со бешамел сосот. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 30 минути на температура од 220 степени. Бурекот го сечеме на осминки. Две парчиња бурек со бешамел сос ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со кришки домат и гранчиња француски макдонос. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 60-ина минути.